Кој ќе биде шестиот претседател по Глигоров, Трајковски, Црвенковски, Иванов, Пендаровски? Ако се менува уставот, тоа мора да биде, да стапи во сила, да има одложно дејство амандманот. Партија во која половина од раководството и ден денеска има бугарски пасоши и државјанства, се обиде со ова националистичка реторика да добие некој поен плус и, за жал, во еден дел од македонскиот народ посебно тоа фати место. Сметам дека претседателот на државата треба да биде креатор на државниот консензус, ќе иницирам нов рамковен договор и тоа е за економски прашања. Оваа власт генерира биетничко општество. Нам децата ни се поделени во забавиште, основно и средно образование. Но ја гледам Муцунски го ја критикува Академијата судии и обвинители, а пред извесно време, пред неколку години, неговата сопруга беше од таму избрана во судија. Ние имаме паралелни општества, а всушност најдобро си комуницираат овие што се на власт, елитите, и нив не им пречат тие разлики. За жал, опозицијата со барањето 61 пратеник, што е најшовинистичкиот можен концепт. Дури мислам, Горас, дека рамковниот договор погрешно се интерпретира. Идеолози, да ги наречем, од позадина спомнуваат БРИКС, спомнуваат некои други алтернативи, отворени кон Азија, кон Истокот и така натаму. Јас се надам дека таква будалаштина нема да им падне на памет ако бидат во позиција. Една етничка заедница може да аздисува толку колку што другата ќе ѝ дозволи. Гледајте Трилинг вечерва, 20 часот и 45 минути.